Дрвокраци е со голеа плачковица, организирани во повеќе групи и поединечно, тие сечеле сѐ пред себе во атарите на селата Калапетровци, Оџалија, Радање, Таринци, Лакавица и Брест. Исеченото за сума од 1500 до 2500 денари по кубик го продавале на црно. Сумата зависела од тоа колку далеку требало дрвата да ги транспортираат, откри полицијата. Откриени и приведени се осум лица, одземени се шест возила и предмети со кои групата и поединците го вршеле транспортот на исечените дрва и одземени се околу 25 метри кубни нелегално исечени дрва. Освен во Штипско, дрва масовно се сечеле и во Делчевско-Беровскиот крај. Таму како одговорни се осомничени тројца беровци кои Македонски шуми ги оштетиле за 63.000 денари. Кризата со огревно дрво ја зголеми кражбата на дрва речиси во сите општини на истокот. Со шумите катастрофа. Имало е многу дрва, меѓутоа од нечовечна совест се не да е пропаден, туку уништено. Тај крај на таа страна на нула е. Поради ова, за да стави крај на дрвократството, полицијата помош бара и од граѓаните. Апелираме до граѓаните, доколку располагаат со било каква информација за бесправна сеча на дрва, како и купување на дрва без соодветна документација, да пријават на бесплатниот телефонски број 192. Инаку, поради големата побарувачка, а малата понуда, цената за метар кубен даб драстично се зголеми на 3700 денари, наместо досегашните 2500.